κάθε το μπουρεμπάρι. Ostavija žena ta na rahat.
Αν δεν τις μπορώ να θέμε, τι να μου δεις. Како се викаш, те прашав, лепото? Светле. Ай, Бори, Светле. Светле. Кога ме на Светле, знаеш? Знах, кога ме Светле. Малко. Па мене ми било много. Имаш дечко? Да, има. Имаш? Молодечко. Да сакаш? Да сакаш. А има морене? Не. А гледам, се факаш со други по тем лунички, а? Не, не се факам. Како ме не? Како ме не? Ово ти па те гледа, а? Па прекрстуваш му се по кафеани, убаво ти е! Убава ми е! Што ти е тем убава? Што ти убава? Ти ги прекрстуваш во кафани на зелен пазар, каде? Автобуш! Автобуш! А ти свете, убава ти е тем кафани и прекрстуваш му се те? Не, не, не убава. Ти бе стари,
Ти реков карчи неа. Прекрсти ги нозете, свежа, прекрсти ги нозете! Прекрсти ги нозете! Расшири ги нозете! Што расшири? Што расшири? Што расшири? Младженцата? Младженцата! Мртвото маче го пушти! Светли се да ги расшири? На парчето! Расшири ги нозете, светле! Ти гледай го! Не, гледай мене, гледай во него, разшири нозете! Уште малку, така се спе. Се дига ли која гледаш двојка? Ако не сегаш да одговориш, не мораш, само немој да ме лажеш! Не сакам. Нема проблем. Привезе тле. Убава ти беше? Не сакам да говорам. Нема проблем. Можеш? Не се јавиш никогаш. Побаре ме. Вази! Да ти си ја парите шуми. Ја пешките шум! Каде кориш ти пешки? Каде кориш ти пешки? Плати карта! Плати? Па зашто пешки ти деш? Тука ќе седиш. Проблемот, бе? Сакаш проблем? Не. Не се сили, бе.
Що, мамо? Забрането е. Ако станеш да се силиме, нема проблем. Що, мамо? Избракял дома. Слушал за Гюре Лудак? Не. Ясно. Дупава, знаеш чим е? Чим е? На Гюре Лудак. А, Лузнева, знаеш от кого ми е? От Гюре Лудак. От Гюре Лудак. Има нещо се запознахме. Знаеш, що трябва да направи всеки, що има чета за запознане с Гюре? Що? Да му отпее нещо. Не пеям добро. По-добро пе лоша. Мой совет. От куку. Абе, въобще да не можеш да слушаш. Я знаеш, зайди, зайди, ясно на слънце, да ле? Я знам. Да чуем. Зайди, зайди, ясно слънце, зайди, помрачи се. Кажи. А
gol, ale... Máme tam dupu, ale... Surprise! Vaka je po dobro. Što je vaka po dobro? Pa plavno. Pa frlaj prazni da te imam. Pari dal za to. Je Bog da čuva li ja vanje. Može neka nešto? Crnci imam, te jeba ti mene i tebi, šiša to te gleba. Za crnci mi je. Кирил, бе! Кажи. Знаеш што сакам? Што сакаш? Да отерам никого, мајче. Тоа знам дека сакаш. Шкета што нямам повод. Види црнците надворе. Црнец! Пичка ти мата. Да, бе. Може да ја махам тази игра. Да си знаеш, а? Прашаме нешто. Прашаме нешто. Ама искрено да ме говориш. Како брат. Како брат ќе ти одговори. Зашто ме баш не арене кога не зборам? Зашто баш не арене земја одеваш? Во Америка ќе донесеш некој. Сеја! Што фај имаш ти од мене, баш? Ти помагам само да ги арчи на парите Африка. Ништо да не е тоа, бе, ми држи стрекичка, вака стрекичка, ми држи опти, кршнам ото стрекичка и правам пар. Купам виски, ти до мене, стрекичка, па пијам виски. Среќа, среќа си ми, среќа си ми, така да чувствам некако среќа. И да ме гледам, ма не е среќа, ма. Пусте ова. Што е ова? Мисија за шпанци. Знаеш шпанци? Не. Што ти радите? Ја искрот, гледам ова, кој телем шаре на врата и ништо не радите. Труп. Абе, ти си теле, ама ние немаме шаре на врата. Шо смени, бе? Ајде, глупост ќе гледаме. Ој, трябваше сега Касандра да ја ти напираме. Ля-ля, не се верувам, како се јачиш, не. Како се јачиш, не. Добра, бе, не ми се верува, бе. Луѓа вака со даски се малаат по глава, вака. Дага, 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 за да стигна до тук. Тебе се нешто ти смета, бе. Не ти се пие виски. Жета ти се пие. Се плави за кока-кола, не може кока-кола, бе. Вие, како да не се... Па пили го тако! Шо речи? Гледа бе, Америка! Ова е... Америка! Разбираш, не е тоа ти како што го викаш. Америка. Америка, кај си в Америка? Шо пише, се? Нормален ли си? Тоа е сила. Абе, американците први у Европа имаат влезено, бе. Тоа е... Разбираш? Седи, да пропа вака, седи, да Америка седи, вака, тоа е врава. Е, влези, бе, не, бе. Ние кога се тонија шо. Тоа е сила, разбираш? Не, свати го тоа. Не, шо ми фали на мене? Кажи ми, шо ми фали на мене? Не. Имам пари, така? Пари имам. Не имаш. Шо? Шо? Виски имам. Абе, имам пари, цуцам виски, ме боли курза се! Нека тебе... Еба да лајки ми се туша, штригајте ме кеја. Се. Знаеш ли што сте? Да отераш некој пичку, ма. 100.000 долари. Не! 200.000 долари. Не! 300 милиони! Долар! Не е бре какви пари! Шо сакаш? Друго се. Би сакал? Сега да сум? Во Македонија. Во мојата село.
kao malo za sat. A gledam kako zaolja sunce. Da ga slušam pjeno kako niš driga po ulici. To, ali ne mi se smije gljivo. E, idam u kafan. Jedna da iskršam. I posle, da otidam na škembe, čo? Prekrasen miris na manči. Da je kupam na surale plebija. Da se butam v okači. Ja sam tebe! Da si ja pridam Evdokije. To! Da bi si igrat balalajk. Kak bi balalajk i balalajko jedna? I ne plaće se zborsek. Ne znaš šta živeš. Las Vegas! Imam pari!
ali dolazi. Što je to što ti treba? Da te nema tebe! Znaš što si ti! Ovo je obično biti. Kaš! Kockariš! Ničiš te! Kako da pijeniš te? Ja spijam ničiš te! Znaš se mene! Bogu! Nije mi više drago što te. Spremio sam na sve! Za koga? Za sve koga. Bogu mane! Ne daj! Gledaj! To je to ime! Od Amerika! Od Crnec! Evo se na položu. Dobijela me. Kasno je. Ne čustvam ništa za tebe. Ne mi znaš. Ne te sakam. Kako da ti objasnam? Če se kaješ? Bogu mane. Če se kaješ? Nikogaš. Okay, me nema. Bog. Nemoj posle da kažeš neka ja sam bil kriv za se. Svirete, moja. Znaj, me slušaš? Ko nemaš? Ne znam.